Inicijativniот одбор за оставка на Христијан Мицковски побара што побрзо да организира конгрес за избор на нов председател. Еден од иницијаторите, Борче Стамов, рече дека Мицковски не треба да биде попривилегиран пред Груевски и Георгиевски, кои веднаш по неуспехот по изборите доставиле оставка. Предходните председатели, Георгиевски и Груевски, кои што ја раководеа партијата повеќе од 10 години двајцата, и ја водеа низ повеќе победи и успеси, при првиот свој пораз го запазија овој стандард. Актуелниот претседател ниту донесе победа, ниту еден успех. И нема никаква рационална причина тој да биде привилегиран пред Груевски и Георгиевски. Мицковски досега не одговара на барањата на неговите сопартици, но од седиштето на ВМРО-ДПМНЕ велат дека до нивната партија не пристигнало такво барање за оставка на лидерот. Ние не исполнуваме нечии желби и не сме тука за да задоволуваме нечии детски сништа и апетити кои што не им биле задоволени во изминатиот период. Ќе повторам и ќе потенцирам, во нашата партија има партиски органи кои што одлучуваат за секакви процеси во иднина. До нас како политичка партија нема стигнато никакво барање од тој така наречен, само наречен иницијативен одбор или како и да е. Доколку пристигне некаков тип на барање до нас, истото ќе биде разгледано нормално во рамките на партијата, партиските органи и така натаму. И така натаму, подоцна ќе се одлучи по основ на тоа барање и ќе им биде одговорено на истите. Меѓу иницијаторите кои бараат оставка од Мицковски е шефот на УБК Сашо Мијалков и секој ден добиваат се поголема поддршка од членовите на ВМРО-ДПМНЕ за оставка на Мицковски.